покрај активностите за реконструкција на горниот дел од улицата Маршал Тито, која се заврши пред неколку недели, во тек е и асфалтирањето на улицата Козара во Берово и уште еден крак од улицата Маршал Тито кој што води до неколку семејни куќи. Овие два крака се во должина од околу 200 метри и за истите од буџетот од општината се издвоени средства во висина од околу 1 500 000 денари, со што се решава пристапот до семејните домови на десетина семејства во овој дел од Берово. Проектот е дел од програмата за патишта и улици на општина Берово за 2016 година, преку која во моментов во завршна фаза е изградбата на крак од улицата Дамјан Груев покрај градските гробишта во должина од 100 метри, како проект за изградба на паркинг простор пред колективната зграда на улицата Моша Пијаде, преку која е опфатена и реконструкцијата на улицата Паруца. Со овие инфраструктурни активности, општина Берово ја продолжува својата експанзија во инфраструктурата, создавајќи подобри услови и живот за своите граѓани.